Защо не викна да гледаме телевизия, ако знаеш, че ти кай на снишене се факи? Кай вас, ма гледа кай мене. Пак ото... Ти разбираш пътава, какво на кабълска, бе! Кабълска, бе? А дека е Карло? Е, дека е, бе? Па това е дигитална слика, како на сателитска, разбираш. Па сателитска, бе? Па дека е сателитот? Е, дека е, де? Значи тука тотално се има, разбираш. Па Total TV, де? Total TV! Каде, бе? От сега и во Македонија. Опремата бесплатно на користење. Повеќе од 50 најпопуларни домашни и странски канали. Плюс 40 бонус канали. И до 200 бесплатни канали. Достапни насекаде. Total TV. Кабелска преку сателит.